Тешко е да се опише, тешко е да се каже. Пад на сатурација, губење на кислород, како да сте во вода ѓурите, не можете да излезете, се борите за воздух. Борба за воздух, желба да се преживее. Овој млад тетовец тешко, но успеа да го победи COVID-19. Немал заболувања, здраво живеел, но заразата, вели, тоа не прашува. Неколку денови дома, па речиси 2 недели во болница траела голготата. Имал тешка пневмонија и бил на кислородна поддршка. Никогаш нема да заборави што преживеал и што видел. Благодарен е на Бога, но и на медицинските лица, кои, вели, лавовски се борат. Симптоми тешки. Значи не можете ни да станете, ни да се движите, ни да јадете, ништо. Значи единствено Господ ме чуваше, благодарение на медицинскиот персонал. Значи што се борат лавовски, значи доктори, сестри. Се уште се опоравува од болеста, изморен, исплашен, но и радосен што ја победил. Но заразата, вели, може да остави последици. Затоа апелира вирусот да се свати сериозно. Оти не бира здрав, болен, ниту стар или млад. И тие што имаат симптоми, препорачувам да се исконтролираат, да направат тест, да бидат во изолација, зашто многу животи ќе спасат. Не дај Боже на никого да помине, како што сум поминал јас и многу други луѓе што беа со мене. Нажалост, многу луѓе ја изгубија битката, што видовме и се уплаши. Тихомир ја доби битката со непредвидливиот коронавирус, но за него, вели, ова искуство ќе остане како лош белег. Посакува епидемијата побрзо да заврши, а животот и слободата повеќе да се ценат.